Работите во Вашингтон и во надворешната политика на Соединетите Американски Држави кон Македонија дефинитивно се менуваат. Директорот на Херитиџ, која е највлијателна организација во Вашингтон, Џим Деминт, и близок човек до претседателот на САД Доналд Трамп и потпретседателот Мајк Пенс, отворено истапи против Џорџ Сорос, Зоран Заев и Џес Бејли. Деминт на Твитер ја сподели колумната од весникот Дейли Сигнал на неговата фондација Херитиџ со свој коментар, истакнувајќи дека Џорџ Сорос ја турка неговата левичарска агенда и во оддалечените места како Македонија, а тоа со помош на грантови од САД. На Твитер Деминт го следат речиси сите сенатори и конгресмени од владеачката Републиканска партија, како и од Белата куќа, Стејт департментот и Пентагон. Во текстот на Дейли Сигнал се вели дека Македонија станува символ на битката во Европа меѓу конзервативните партии кои ги поддржуваат традиционалните вредности и националниот суверенитет, и оние, често финансирани од страна на либералните милијардери со амбициозна агенда, која вклучува либерални дроги и сексуално ориентирани политики, како и транснационализам. Се посочува и дека ВМРО-ДПМНЕ не е поддржувач на пропутиновите политики, туку оти одамна е цврсто проамериканска и про-НАТО партија. За блискоста меѓу претседателот на Херитиџ, Деминт, со Трамп и Пенс пишуваат многу американски медиуми. Нью Йорк Магазин пишува дека Деминт е човекот кој стои зад кампањата на Трамп и Пенс, транзицијата во власта, а се претпоставува дека и тој ги предложува луѓето кои ја предводат администрацијата на американскиот претседател. И телевизиската куќа CNN исто така пишува дека Фондацијата Херитиџ имала голем удел во транзицијата на Трамп и Пенс како негов кандидат за потпретседател и оти токму оваа организација ги влече главните конци. Порталот Меклетчи DC пишува дека Доналд Трамп и Деминт се неверојатен пар, а првиот човек на Херитиџ ужива на позицијата како еден од највлијателните луѓе во Вашингтон по смената на претседателот. Во текстот на Меклетчи DC се посочува дека освен пресконференции, организацијата Херитиџ заедно со Деминт работат на поттикнување на администрацијата и Конгресот на републиканците да се земе подлабоко конзервативна линија за неколку деликатни прашања, почнувајќи од даночните реформи и Законот за здравствена заштита, кои Деминт сака да се укинат веднаш.